Уште еден силен удар по оние на Харли Дейвидсон добиваат традиционалистите од Британија. Марката позната по своите вонсериски модели и трицилиндерски високолитражни мотори, во блиска иднина ќе понуди електричен моторцикл. Заедно со партнерите во развој на електричниот погон на батеријата, одделението на Вилијамс за напредно инженерство, завршена е првата половина од проектот TE1. За сега сите термини се одвиваат според планираното, вклучувајќи и прототипот на батеријата и погонот. Во однос на перформансите, ефикасноста и опсегот се вели дека досегашните репери се далеку надминати. Во трета фаза, Триумф TE1 ќе го добие својот прв прототип.